почитувани офицери, подофицери и војници, почитувани припадници на армијата. Тука сум за да, почнувајќи од Кичево, им честитам на сите припадници на армијата за пожртвуваноста со која сите ги превзедовте задачите за поддршка на државата и граѓаните во справување со светската пандемија која ја зафати нашата земја. Секоја вистинска армија во секој момент е подготвена да излезе во пресред и да ги заштити граѓаните на кои им припаѓа. Да ја искористи можноста и да ја покаже својата подготвеност да помогне во најтешките моменти. Така постапивте и вие. Вие во Кичево, но и низ цела држава. Уште пред повеќе од 2,5 месеци, кога беше најтешко, армијата се распореди на првите линии на заштита на граѓаните заедно со здравствените работници и заедно со полицијата. Припадниците на нашата армија беа од самиот почеток ангажирани да ја обезбедуваат целосно државната граница, да ги обезбедуваат виталните објекти, да го контролираат влезот и излезот на патните правци во кризните подрачја, во поддршка на локалните самоуправи низ цела држава и во сите тие чекори бевте со својот народ. Со својот пример подсетувавте и апелиравте на потребата да се одржува дистанца, за потребата лично да се заштитиме, делевте хуманитарна помош на социјално најзагрозените, ја подигнавте РОЛ 2, мобилната теренска болница пред инфективната клиника, која за голема наша среќа немаше потреба да биде пополнета. Во огромна мерка помогнавте пандемијата да се држи под контрола и да не ни бидат потребни дополнителни легла за заболените. Граѓаните да се чувствуваат безбедни и да се чувствуваат заштитени и од својата армија. Секој од вас која доби можноста да излезе во пресред на заштита на граѓаните покажа висока професионалност, подготвеност и ентузијазам. Со свој пример и без страв за себе и за своето здравје, ја исполнивте својата основна мисија да бидете во служба на граѓаните беспрекорно. И затоа сум тука и затоа ќе ги посетам сите касарни да можам на сите вас да се заблагодарам во име на граѓаните, но и да ви честитам на оваа служба. Велат дека во говори и во тек на кризи сите имаат полни усти за армијата. Дека многу ве фалат на зборови, но малку со дела. И тоа го почувствував од прв момент кога бев избрана за министерка за одбрана. Секој пат кога ќе разговарав со ваши колеги, секој пат кога ќе говорев во различни касарни или во генералштабот, сите најави дека армијата заслужува повеќе и дека треба да добие повеќе, беа соочени со голема скепса од страна на војниците, од страна на офицерите, од страна на старешините, од страна на целата армија. Лошите искуства ве навикнале и ве научиле да не верувате многу ниту на говорите, ниту на ветувањата и најавите. И таа скепса ме натера да го мерам секој збор. И таа скепса ме натера да се фокусирам на тоа каков треба да биде резултатот. Кога најавував зголемување на платите, бев во Штип, и неколкумина отворени војници ми придоа и ми рекоа, ова сме го чуле неколку пати. Денеска, навистина ми е задоволство што можам да кажам дека ниту еден збор не испадна лажно ветување. Ниту една најава не беше лесно дадено ветување. Денеска, можам да кажам дека армијата како резултат на таквите одлуки е институција во која што секој припадник, војно лице, има 16% повисока плата, секој цивилно лице, кој што, за жал, има најниски плати во целата јавна управа, има 28% повисока плата, а секој од вас може да ја користи дополнителната финансиска надокнада за стамбено обезбедување, која што претходно ја добуваа мал број.
И така од месечни примања од 20.000 денари денеска имаме професионални војници кои што имаат најмалку 30.000 денари веќе плата. И тоа покажува дека за 50% можевме за период од само 2 години да го изголемиме приходите. Кога првпат заедно со првите луѓе во Генералштабот излеговме со предлог во Законот за служба на армијата да воведеме стамбено обезбедување за сите припадници на армијата кои што ги исполнуваат условите, и тогаш бевме соочени со скепса. Меѓутоа покажавме дека тоа што се сака и тоа што се планира како што треба може да се реализира. И задоволство ми е што од почеток токму овој март исплатата ги опфати, речи си, сите припадници на армијата, освен оние најмладите војници, кои веднаш со вториот договор ќе ги добијат тие дополнителни средства. И не само тоа, туку сите најави дека таа ќе изнесува 7.000 денари испаднаа неточни, бидејќи станарината која што веќе ја добивате е над 8.000 денари. Тоа беше мојот начин на работа. Да кажам само нешто во што сум сигурна, а ако можам да направам и да обезбедам и повеќе. Затоа во овие години успеавме заедно и со луѓето во Министерството, но и со раководството на Генералштабот, да ја подмладиме армијата, да обезбедиме дополнителни 700 припадници, дел војници, а дел млади офицери. Затоа успеавме за прв пат во Законот за служба да обезбедиме подеднакви услови за пензионирање како и полицијата. Затоа ниту еден професионален војник што наполни 45 години не го оставивме на цедило. И затоа успеавме основните средства од типот на чизми кои што веќе ги имате и униформи кои што веќе се делат кај делови од армијата и ја очекувам да бидат завршени до крајот на јуни, да покажеме дека грижата за секој војник мора да биде прва грижа на секој министер и на секоја армија. Може би најголемиот успех видлив и надвор од армијата е она што сите вие помогнавте да се оствари после 30 години дискусии и 30 години политички говори. Република Северна Македонија е 30-та членка на НАТО во најтешката година за светот. И тој успех немаше да биде возможен ако не беше вашиот напор, ако не беше вашето учество во мисии, ако не беше вашата асистенција во секоја криза и во секој проблем во државата. Денеска ова е НАТО армија, која што го покачи на доместокот кој го добива секој учесник на мисија, која што обезбеди нови оклопни возила после долг период на неинвестиции во армијата, и армија која што ќе се труди своето членство во НАТО целосно да го искористи и за своите припадници, но пред се за својата држава. Токму членството во НАТО ни овозможи и сега во текот на кризата да бидеме брзи и да реагираме соодветно и ефикасно. Почитувани припадници на армијата, тука сме да подсетиме дека армијата останува на своите задачи колку што тоа е потребно. Да подсетиме исто така дека укинувањето на полицискиот час и голем дел од рестриктивните мерки значи потреба од уште поголема лична одговорност и заштита. И тоа да го покажеме со личен пример. И сакам тоа да го пренесат и медиумите, дека нема да видите припадник на армијата кој денеска не ја користи заштитната опрема. Затоа што знаеме дека и тој личен пример е важен пред граѓаните и пред државата. Во средината на април, припадниците на армијата секојдневно беа помеѓу граѓаните, за да ги подсетат дека личната заштита е најдобрата заштита од ширење на болеста. Дека дистанцата, избегнувањето на близкост, физичка и групирање се необходни за да се запре налетот на вирусот. Како држава, успеавме ширењето на вирусот да го ставиме под контрола. Меѓутоа, ве повикувам сите вас поединечно. Истата порака да ја испратиме и сега, уште порешително. Личната заштита, личната одговорност е необходна за да состојбата со коронавирусот остане под контрола. Строгите мерки минатите 2,5 месеци ме спречија и мене, предпоставувам и раководството на Генералштабот, да се сретнеме лично со поголем број на припадници,
за да ви ја пренесеме пораката. Дека вашиот труд и вашиот професионализам се високо ценети и од државата и од граѓаните. Тоа, таа честитка ви ја должиме се уште и сега кога полека се враќаме во нормала, навистина ќе ми биде задоволство да се сретнам и да ги испратам овие честитки и за начинот на кој се справувавте со кризата, меѓутоа и за нашиот голем заеднички стратешки успех, членството во НАТО. Се враќаме во нормала и сакам денеска конкретно во Кичево да се заблагодарам на сите припадници на 4-тиот пешадиски батальон од составот на 1-та пешадиска бригада, кои бевте задолжени пред се во обезбедување на објектите за државен карантин во Охрид и во Струга. Пред известно време бевте првите кои што помогнавте при пожарите во Македонски Брод и во Обштината Кичево. И тогаш и сега покажавте високо ниво на професионалност и на пожртвуваност и тоа заслужува и признание и пофалба. Дозволете ми на групата на ваши припадници, ваши колеги, кои според проценката на старешините по своите залагања во справување со пандемијата заслужија да бидат издвоени со пофалби, јас да им честитам лично и да кажам дека навистина е задоволство да се види колку овој труд се цени и колку беше важен. Поставивте пример во државата. Уште еднаш покажавте дека армијата е за своите граѓани и затоа ви честитам. Честитам на припадниците на армијата од касарните низ цела држава, кои ќе ги посетам и лично да се заблагодарам. Сите што добија шанса, ја искористија својата задача и ја извршија својата задача безпрекорно. Не уверивте дека секој припадник на армијата е подготвен да одговори на секој предизвик. Затоа станавме членка на НАТО. Тоа го направивте за себе, за своите сограѓани, за армијата, но пред се за својата татковина. Ви благодарам и ви честитам.